професоре, да ни кажете како оценувате втората научна конференција? Еве, веќе втора година, можеме да кажеме, доколку минатата година имавме многу малку или никакво искуство, сега оваа година сме збогатени со едно искуство од минатата година повеќе и веќе имаме поголем одзив на учесници, над 150 трудови од 18 земји во светот. Мислам дека конференцијата успешно течеше во тек е затворањето на конференцијата и мислам дека имавме одлична размена на искуства, створивме нови партнерства. Од минатата година веќе имавме директен производ, а тоа е оваа конференција која што веќе ја организираме со три универзитети, и тоа универзитетот во Воронеж во Руската Федерација и универзитетот во Лиеж во Белгија. Тоа е директен продукт на минатогодишната конференција. Така да се надеваме дека и од оваа конференција ќе произлезат нови соработки, веќе разговаравме за нови проекти, за поголемо инволвирање на студентите, работиме активно на идеја за формирање во прв ред на регионална, а потоа и на поширока европска летна школа која што би се одвивала токму во овој регион, а би биле офатени повеќе универзитети во од регионот првично на југоисточна Европа, а потоа и од цела Европа. Кој генералниот заклучок еве во фокусот на вниманието ви беа геополитичките случувања, така, да, мигрантската криза, кризите во делот на политиката, уставот и се останато. Кој е генералниот заклучок? Така, значи имавме повеќе секции, тука беа и правните секции, политичките секции, нели, во делот на општеството, медии и комуникации работевме. А кога ме прашавте веќе за миграции, би сакал да ви кажам дека минатата година уште имавме многу трудови за миграции. Пред да се случи мигрантската криза, тоа беше дебатирано и дискутирано токму на правниот факултет тука. Тоа е предноста на универзитетите. Значи, универзитетите може да анализираат многу подлабоко, може да антиципираат обштествени појави и може дури и да понудат одредени решенија кои што би биле од корист за носителите на политички одлуки, односно државниците кои што раководат со самите политички системи. Колко е политичарите? Ја слушат науката според вас. Секако има простор повеќе да слушаат. Мислам дека е необходно, ние публикуваме сите заклучоци, ќе бидат објавени во зборници на трудови. Исто така ги инволвираме, ги покануваме самите политичари да присуствуваат на ваквите конференции. Мислам дека има голем простор, многу повеќе тие да се барем да црпат некакви искуства и анализи кои што ние ги продуцираме и врз основа на тоа многу подобро да донесуваат одлуки кои што би влијаеле понатаму или за целиот општествен развој. Колку ги привенувате овие работи што вие ги говорите на овој конференција? Дали сте дека во некои случаи имаме влијание, не можам да кажам дека немаме влијание, имаме влијание. Меѓутоа, сепак, ние не сме тие кои што ги носиме одлуките. Ние сме тие кои што треба да антиципираме, да поставуваме прашања и евентуално да понудиме решенија. Сепак, одговорноста за имплементацијата на тие решенија е кај носителите на политички одлуки. Но има влијание и се слуша сепак гласот, но има многу гласот на академската средина, мислам, но има голем простор кај што треба да се работи и многу повеќе да се посвети внимание токму на еве на овие појави. Ви спомнав, уште минатата година се дискутираше кога воопшто никој ниту наслутуваше дека ќе има мигрантска криза, се дискутираше и тоа од различни аспекти, од политички, од правни аспекти, од обштествени аспекти. Имавме некаде 10-15 труда минатата година, оваа година исто така имаме повеќе трудови на кои што се однесуваат на миграциите. И тоа не само на миграциите кои што потекнуваат од Блискиот и Средниот Исток, туку имавме и трудови кои што се фокусирани на миграциите од Македонија или од регионот на Југоисточна Европа кон Западна Европа. Значи, имаме повеќе страни процеси. Оваа година, например, имаме трудови кои што зборуваат за повратните влијанија на мигрантите, колку би можеле да се вратат, да инвестираат, какви се условите на државата, што треба да понудат државите, државата Македонија или државите во регионот. Така да прашањата се поставуваат, потребно е само да се слушнат размислувањата и политичарите да го земат тоа во обзир кога ќе донесуваат одлуки.